Пробиштип го решава проблемот со листата за чекање во детските градинки. Оваа година ќе се изгради комплетно нова детска градинка во населбата Калниште, каде што ќе бидат згрижени околу 40 деца во две занимални. Изготвена е техничка документација и обезбедени се 8 милиони денари за нова детска градинка во Калниште од Министерството за труд и социјална работа и политика. Во тек е подготовка на апликација за реконструкција на градинката во Злетово. Децата од предшколска возраст во Злетово ќе добијат реновирана детска градинка, односно доставена апликација за донација со што ќе се обезбеди енергетски ефикасен објект. Предвидени се 3 милиони 700 илјади денари за промена на прозорците, вратите и кровот. Локалната власт чека и на одобрување на овој проект. Во текот на годинава предвидени се градежни зафати во основните училишта Браќа Миладиновци и Никола Карев. Средствата за реконструкциите на кровот и санитарните јазли се обезбедени преку програмата на Министерството за образование.